Ова издание. Стравот се шири побргу од коронавирусот. Ке македонските граѓани преовладува несигурност. Нафтата на историски минимум. Веста добра за возачите, лоша за економијата. Бајден се поблизу до председателска номинација. Ја зголеми предноста пред Сандерс по гласањето во уште 6 сојузни држави. Останете со нас. Ке ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Го гледате Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Никола Крстик. Коронавирусот веќе е присутен во најмалку 114 земји. Досега се инфицираа над 120.000 луѓе, а 4.300 починаа. Во Соединетите Американски држави има над 1.000 потврдени случаи. Почнуваме со вестите. Светот се обидува да го спречи ширењето на коронавирусот, кој досега зарази над 120.000 луѓе и уби 4.300 во 114 држави. Изворот на инфекцијата Кина регистрира само 24 нови случаи. Пекинг веќе размислува за постепено укинување на мерките и ограничувањата. Од друга страна, бројот на новозаболени натаму расте во светот, особено во Италија, која е под целосна блокада и каде има над 10.000 потврдени инфекции, но и во Франција и Германија. Според официјалната статистика, во Соединетите држави има над 1.000 случаи. Најкритично е во сојузните држави Вашингтон и Њујорк, каде градот Њу Рошел стана првата зона со ограничувања. Поранешниот подпредседател Џо Бајден го победи сенаторот од Вермонт Берни Сандерс во 4 сојузни држави на синокешните прелиминарни гласања, вклучувајќи го и Мичиген. Побавниот старт на почетокот на изборната трка, Бајден порача дека неговата кампања зема замав и им се заблагодари на поддржувачите. Сандерс не даде изјава по синокешните резултати. Дебатата меѓу Бајден и Сандерс, која треба да одржи в недела, ќе биде без публика. Кандидатите за демократска председателска номинација ги откажаа синокешните собири, но засега нема најави дали така ќе остане и до крајот на кампањата. Рускиот председател Владимир Путин вели дека се согласил за уставни промени кои што би му овозможиле да остане на функцијата и по 2024 година, кога истекува неговиот втор последователен 6-годишен мандат. Сепак, пред думата порача дека постапката мора да биде одобрена и од Уставниот суд. Македонските власти воведаа нови мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. За патниците кои пристигнуваат од 20-тина земји, меѓу кои и од Кина, Кореја и Италија, но и од Соединетите држави, Германија и Франција, е наложена задолжителна самоизолација од 14 дена. Кај граѓаните преовладува страф и несигурност. Мики Трајковски јавува. Иако надлежните повикуваат да не се создава паника, јавноста да остане смирена, ширењето на коронавирусот и новите заразени случаи кај многу граѓани предизвикува страф и несигурност. Некои велат дека ги следат препораките за заштита и оти ги извршуваат само најнеопходните лични потреби. Други пак дека не паметат ваква ситуација досега. Ако имам 77 година, ние досега прв пат слушам овие работи. Имало вируси, појќе и во нама. Ова е изјав, како да видиш, или напратено, или смислен, или да се набали народ. Плашам да ви кажам право. Многу и то. Секој што мисли со главата треба да застрахува. Не знаеш што кога имаш доди. Ако ги почитуваме, мислам дека со доаѓањето на потопло време, самиот ќе се изгубим. Некои пак не стравуваат од новиот коронавирус. Не се плашиме. Зашто не се плашиме? Светот има 7 милиарди. Сите не ќе одат, ќе остане нешто за нас. Се штитиме, се миеме добро, се чистиме. Мислам дека не е толку опасно колку што се зборува. Не. Зашто не се плашам? Шо, ако треба да умру, ќе умру во тој ден во кој Господ ми отредил. Од корона или од шоле, не се плашам. Но и покри многуте препораки да не се патува, сепак има и такви кои дошли во Охрид за да го посетат градот. Па да смо се плашли, не би дошли у Охрид. Да смо се плашли, остаќемо до петка ми, до петка. После ќемо отиќи еден дан још у Скопје мало прошетати тако. Можда е ризично, али не треба се човек бојати. Други пак сметаат дека туристи во овој период во Охрид не треба да има. Да не шетат и туристи да не доаѓаат во Охрид. Викаат че изгубеле туристичките агенции. Подобро да изгубат пари, него животот се изгубат.
а Министерството за здравство излезе со препораки до граѓаните кои се јавно достапни, а со цел нивна лична и заштита на јавното здравје. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Азиските берзи денеска затворија во црвено со пат на индексите од 0,9 до 2,3%. Во Европа имаше благо закрепнување, но во Соединетите држави се врати минусот на почетокот на тргувањето, каде падот е меѓу 3 и 4%. Лошите резултати се предизвикани од коронавирусот, но и од цената на нафтата, која од почетокот на годинава досега се преполови. Паднаа цените на нафтата, што израдува многумина. Добро е за граѓаните ако се намали цената. Овде има фестивал и трошоците се зголемени. Цените на суровата нафта отидоа надолу, откако Организацијата на држави кои извезуваат петролеум ОПЕК не успеа да постигне договор со Русија да се намали производството со цел да се ублажат последиците од коронавирусот врз светскиот пазар. Како одговор, Саудиска Арабија најави дека ќе ги намали цените на нафтата и ќе го зголеми производството. Аналитичарите велат дека нафтената војна е причина за пат на цените. Многу производители го зголемија производството на нафта, но нема побарувачка. Најголемите трговци со нафта објавија дека изминатиот понеделник бил најлош ден со години наназад. Руската рубља падна за 9%. Русите имаат долгорочна стратегија. Сигурно ќе им се одрази на краток рок, но тие веруваат дека на овој начин значително ќе ги погодат американските производители на нафта од шкрилци. ЕЦЕД вели дека Русија има резерви да се справи со загубите, но според некои аналитичари, побарувачката на нафта ќе продолжи да паѓа, бидејќи ширењето на коронавирусот ги принудува луѓето да седат дома. Прв пат во повеќе од 11 години, побарувачката на нафта паѓа, поради случувањата во Кина и во светската економија. Стравот од ширење на коронавирусот веќе се одрази врз светските пазари, а додавањето на проблемот со нафтата може да предизвика и економска рецесија. Меѓународната агенција за енергетика повика на солидарност меѓу државите, бидејќи пропаѓањето и на економијата ќе доведе до последици врз глобалната економија. На македонската политичка сцена, по СДСМ и ВМРО ДПМН ги објави кандидатските листи за пратеници. Опозицијата нуди комбинација на партиски и на надпартиски, на стари и на нови имиња. Власта пак излезе со веќе проверени кандидати. Јавува Владимир Мирчевски. Кандидатката за шеф на државата Гордана Селяновска-Давкова во првата, партискиот подпредседател Владо Мисајловски во втората, генералниот секретар на партијата Игор Јанушев во третата, другиот подпредседател Александар Николовски во четвртата, оперскиот пејач Игор Дурловски во петата и актуелната пратеничка Дафина Стојановска во шестата изборна единица. Тоа се носителите на ВМРО-ДПМН и нејзината коалиција на шесте кандидатски листи за пратеници. Кандидатите што врвот на опозицијската партија вчера ги избра, денеска беа потврдени на ниво на коалицијата Обнова за Македонија. Лидерот на ВМРО-ДПМН е уверен во победа на 12 април. Идната победничка коалиција подразбира обединување околу идеја, цел и кауза, каде врвниот интерес е единината на Македонија. Представниците на политичките партии денес присутни се тука затоа што веруваат во заедничка иднина и вистински ја сакаат Македонија и покрај сите привилегии и подмитливи понуди кои може да стигнат од една корумпирана влада во заменување како актуелната. Тие остана, беа истраени и препознаа квалитет во идната коалиција која ќе донесе обновата. На кандидатските листи на опозицијата се најдува и екс-новинарот Сафет Бишевац, кој еднаш веќе беше пратеник, но на списокот на СДСМ, Јохан Трчуловски, разрешената министерка Рашела Мизрахи, Антонио Милошовски. Врвот на ВМРО-ДПМН реши дека новие избори не треба да трчаат долгогодишните пратеници и експонирани лица на партијата, Илија Димовски и Владко Ѓорчев. Шестеми на носители на опозицијата ќе им се спротистават на носителите на листите на власта. Никола Димитров, кој е во првата, Оливер Спасовски во втората, Лјупчо Николовски во третата, на Зоран Заев во четвртата, Радмила Шетиниска во петата и на Билал Касами во шестата изборна единица. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Никола Крстик. Ви благодарам на вниманието. Бидете со нас утре. Поздрав од Вашингтон.